Слободата на одлучување нашите членови ќе предизвика нова енергија која сега ни е нужно потребна да ги добиеме и овие избори, да не зборуваме за наредните избори. Буквално ослободувањето од стегите на членовите ќе ги мотивира да се вклучат во активностите. Тоа ќе даде невидена силина да се издигне партијата повторно, а начинот на кој таа енергија ќе ја контролираме и менеджираме, имаме огромно искуство да се вашите партиски активности и точно знаеме како тоа ќе го постигнеме. И точно ќе биде предвидено во нацрт статутот, измени дополни на статутот на ВМРО ДПМ. Меѓутоа се надевам дека еве кога ќе се донесе декларацијата и прифатите од Централниот комитет, следно нешто што ќе разгледуваме ќе биде статутот, па на наредните панел дискусии, на кои еве јавно ги поканувам и сега, може слободно да дојдат да присуствуваат и Никола Груевски нови панел дискусии, за да продискутираме и онда ги кажа аргументите против нашата инициатива. Страго. Страго ли се? Не знам дали му е, не знам дали му е страв. Се надевам дека ќе се охрабри и како нашиот генерален секретар и преку јавноста ќе ни испрати фер порака и ќе ја смени таа негова почетна порака кон нас. Може повеле. Никола Груевски, господинот Никола Груевски, со луѓето околу него ја приватизираа во МРДПМ. Ја приватизираа. Дали може да се приватизира партија, едно прашање. Ако ме прашувате законски, апсолутно не е можно да се приватизира. Законски, меѓутоа, ако ме прашувате дали е таа состојбата, ќе ја потврдам дека е таа. Меѓутоа, ние ова што го правиме, верувајте, од страшно неповолна позиција за нас. Во услови кога статутот на партијата е нелегитимно, нестатутарно изменуван повеќе кратно последниве години и се наметнати решенија во него во кој, е да речиме за лидер, лидерот се ги назначува делегатите на Конгрес, а тие го бираат лидер. Лидерот се ги назначува членовите на Централен комитет или представителите на обшински комитети, кои доаѓаат во Централниот комитет и тие се произнесуваат за предлогот на лидер. Ме разбирате? И тоа ако го разбираме како под термин во наводници кажано приватизација, да. Тоа е во наводници кажано приватизација која апсолутно многу брзо ќе биде напуштена како концепт, која ќе биде прифатена нашата декларација и која ќе почне да работи по принципите на декларација.